надпревар, се борите за влез во F8. Кои са вашите очекувања од овој надпревар со Борис Трајковски? Па да ви кажам, се сретнавме пред месец и пол, сакаме сега да им вратиме реванш. Се надевам на наша победа, ќе биде цврста утакмица, пошто веќе се познаваме доволно. Све ќе одлучат со сема мали нијанси. Најбитно е да бидеме фер, да нема повреди, да нема тие работи. Ви посакувам успех. Благодарам.